Момче и девојка се сериозно повредени, откако со моторот на кој се возеле, синоќа се судриле со автомобил на крстосницата Дујле во Штип. Еден ден претходно, на истото место имаше идентична сообраќајка, а и тогаш со повреди и во болница заврши возачот на моторот. Ова уште еднаш на најлош можен начин ја потенцира опасноста од невнимателното возење на мотори. Не гледат што треба, возат брзо, некои пијани, некои не размислуваат никако. И гледат некои трка прават, некои другари, договарат се, надуват се. Ја да преварам, ти да превараш и ударат се и толку. А млади свет, они лудост, младоста е лудост. Не се контролират и наивни луѓе гинат без потреба. Сериозноста на повредите на тројцата млади штипјани, меѓу другото, се резултат и на немањето заштитни шлемови, поради што од полицијата, по кој знае кој пат, апелираат. Да се придржуваат спрема сообраќајните правила и прописи, бидејќи во изминатата година сообраќајниот билтен е загрозувачки, односно загрижувачки се бројките за настанатите сообраќајни незгоди. Лани моторџиите во источниот регион направиле 60 сообраќајни несреќи. Тројца од нив загинале, 18 биле со тешки и 33 со полесни повреди. 411 во источниот регион, тие платиле 237 глоби. Најмалку, само седум глоби има во пробиштип. Како што тргнало годинава, ако нешто не се смени, полицискиот билтен под графата мотори ќе биде многу поисполнет, исто како и болничките кревети.